почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани представници на медиумите во Република Македонија, денеска е тежок ден за Република Македонија. Пред малку видовме пресконференција со која поразот се прикажува за лажна победа. А она што е стекнато многу порано, како наше природно и неспорно право, правото на јазик и националност, да се прикаже за извојувана победа во преговорите со нашиот јужен сосед. Тоа е нешто што ние го имаме загарантирано и пред самиот овој така наречен договор. Многу порано и исто така јасно кажано и напишано во Обединетите нации. Колку и да се обидува Зоран Заев да демонстрира еуфоричност, со сила да се насмевнува и вештачки да делува среќно, се гледа од далеку дека ова е пораз. Тоа е чувството кај граѓаните. Потиштеност и горчина. Целосниот процес на преговори се водеше во тајност и со екстремен екзибиционизам од македонската влада и Зоран Заев. Опозицијата и ВМРО-ДПМН, како најголема политичка партија, не беше вклучена во разговорите за ова најважно прашање. Сега е веќе јасно зошто. Ова не го велам затоа што ние се тргаме настрана од целиот процес, туку затоа што Зоран Заев го монополизираше истиот. Единствено што се случи денеска е телефонскиот разговор кој што го имав со Зоран Заев. Веднаш по постигнувањето на договорот со неговиот грчки колега Ципрас. Во суштина, навестениот така наречен договор е прифаќање на сите грчки позиции и во својата основа не може да се нарече ништо повеќе од така наречен договор. Ако постигнатиот така наречен договор на Зоран Заев е прифаќање на промена на уставот и внатрешна и надворешна употреба на новото име, тогаш тоа е договор на Зоран Заев за капитулација. Повторувам, договор за капитулација. Лошиот исход е резултат само поради единствена причина, а тоа е неспособноста на Зоран Заев и невештата дипломатија која што ја водеше во изминатиот период. Зоран Заев покажа нестабилност, недостоинственост, покажа и континуирана променливост на собствените лични ставови, недостоинствено за премиер на држава. Најпрво беше против промена на уставот, потоа прифати географска одредница, за да подоцна и убедува македонската јавност дека со промена на уставот и решението Илинденска Македонија го потврдува идентитетот. Со ова го испрати министерот за надворешни работи и гордо пред македонската јавност кажуваше дека друго решение за него е неприфатливо. Но како што многу пати во минатото направи, така тогаш, така и денеска, излажа. Ова е тежок екзибиционизам на штета на сопствената држава. Ова е премногу сериозно прашање и затоа бараме така наречениот договор, кој што Зоран Заев има намера да го потпише со Ципрас, веднаш да ни го достави. Денеска од пресконференцијата слушнав дека ја информира јавноста дека во текот на утрешниот ден поради однапред планирани обврски ќе бидам одсетен од државата. Ја користам оваа прилика да информирам јавноста дека сите мои однапред планирани обврски кои што подразбира состаноци надвор од Македонија во овој период ги откажав и сум во Република Македонија. Дополнително, потребно е разјаснување на целокупната ситуација и изјаснување околу надлежностите и ингеренциите на институцијата повикана за водење на процесот на склучување меѓународни договори. Односно, која институција е надлежна и има ингеренции да склучува меѓународни договори.
од ваков тип. Дали владата на Република Македонија или председателот на државата. Ставовите на ВМРО ДПМНЕ се познати, непроменети и прецизни. ВМРО ДПМНЕ нема да отстапи од своите принципи и уверувања. И ВМРО ДПМНЕ нема да подржи промена на устав, а со цел промена на уставно име. Доколку Зоран Заев се обидува шверцерски капитулацијата да ја протне низ собраниска процедура, мора да знае дека референдум мора да има и тој мора да биде задолжителен, а не консултативен, како што се обиде повторно денеска шверцерски на пресконференција да го протне на македонската јавност. Политиката е прашање на принципи и вредности, во кои јас како председател на ВМРО ДПМН цврсто верувам и на кои принципи ќе обстојам и јас и сите во партијата. Оној кој отстапува од таквите принципи покажува дека воопшто немал принципи. И оној кој тоа ќе го представи за некакво визионерство, треба да ја каже и цената за таквите компромиси. А таа цена, овој пат со Зоран Заев, е преголема и прескапа за Република Македонија. Штетата што сега се прави е огромна. И државата се турка во неповратен амбис. Ние сме за членство во ЕУ и НАТО. Многу повеќе од сите други. И тоа ќе остане наша цел за која ќе настојуваме и ќе придонесуваме. Но напредокот и интегрирањето таму мора да биде ценето по мерит системот, тоест по сработената работа, а не по предавствата и капитулациите како што денеска Зоран Заев се обиде да им ги представи на македонската јавност. Со ваквите договори, како денес Македонија губи, и не смее да продолжи да губи, затоа што на Македонија и се потребни победи. Јас верувам во граѓаните и во нивниот капацитет. И ќе продолжам непоколебливо, цврсто и силно да верувам и работам за Република Македонија. Ви благодарам. Повелете со прашањата. Повелете. Многу јасно и прецизно кажав и ќе повторам. Ако Зоран Заев се обиде шверцерски да го протне овој така наречен договор или капитулација, како сакате, бирајте вие, во собранието, мора да знае и да биде свесен дека конечно мора да има задолжителен референдум, а не консултативен. Како ќе гласате и дали ќе гласате вие како Христијан Мицковски на тој референдум? Сега имате горе-доле позициите, ги знаете. До претходно немавте информации, но сега се јавно објавени. Јас како Христијан Мицковски на тој референдум ќе гласам против овој така наречен договор. Ако не го прифатите договорот, дали тоа значи дека влегуваме во нова политичка криза? Не, тоа не значи. Ова прашање требаше да му го поставите на председателот на владата, кој што поради собствената неспособност да ги води преговорите на начин како што треба, односно да издействува достоинствено решение за оваа држава, потпише капитулација, го прифати ултиматумот на нашиот јужен сосед и ги прифати целокупните нивни позиции од почетокот на преговорите. Ако јас имам било каква дилема или вие, слободно отворете ги грчките портали и вестници од денеска и во 13 точки ви е опишена детално капитулацијата која што денеска Зоран Заев се обиде на македонската јавност шверцерски да ја протне како некаков епохален успех. Ви благодарам на прашањето. Изминативе денови често пати слушав зошто токму со председателските првиот круг, има зошто
и во една емисија објаснив зошто побаравме со претседателските. Но еве, да појаснам уште еднашка, да не биде двосмислено сватено. Ајде додиме на избори, ајде најпрвин веднаш од утре да ги направиме условите кои што ги имаше Социјалдемократскиот сојуз, СДСМ, на предвремените парламентарни избори во 2016 година, кога ќе ги завршиме тие измени, веднаш да организираме предвремени парламентарни избори. ВМРО ДПМН е подготвен да излезе на тие избори. Ајде веднаш од утре да го подготвиме амбиентот за едни такви избори. ВМРО ДПМН во многу пати во минатото го кажа својот став, но тој став го кажа во изминатите 25 години многу влади во Република Македонија и преговарачи во процесот. Но секако не е достоинствено решение ова што денеска и беше презентирано на македонската јавност. Ова е се само недостоинствено решение или како што веќе го нарековме, капитулација. Благодарам. Но с оглед на фактот што имаат просто мнозинство во парламентот или наредната недела, значи може да се ратификува овој договор? Затоа, ако внимателно ме слушавте, можевме да го слушнеме и дилемата, односно прашањето, која институција е надлежна за ваков тип на договори. Дали е надлежна владата или е надлежен претседателот на државата да го потпишува и ратификува истиот. Второ, сериозна дилема се отвара во фактот што овој меѓународен договор во себе предвидува промена на устав. А знаете вие дека секој едној договор, закон, кој што го тангира уставот, односно предвидува интервенции во истиот, не може да се носи со просто мнозинство, како вие што кажете. Така што, Зоран Заев ја лаже македонската јавност, но ја лаже и светската јавност. И не се срами од тоа.